Како што се ближи крајот на третиот мандат на градоначалникот на општината Новаци од ВМРО-ДПМНЕ, Лазар Котевски, така на површина излегуваат еден куп ветени, но нереализирани проекти. Градоначалникот Котевски ветуваше изградба на отворен базен во Новаци, ископ на 20 бунари за наводнување, топлификација за Новаци и изградба на мали хидроцентрали и ветерници. Но денес сето ова е само ветер и магла. Градоначалникот Котевски исто така ветуваше изградба на брана на Елешка река и канали за наводнување. Ветуваше издавање под концесија на река Коњарка за флаширана вода. Ветуваше изградба на канализациона мрежа за селата Бач, Брод, Добромири, Делбеговци, Горно и Долно Агларци, Живојно, Рибарци, Гнеотино, Гермијан и Градешница. Ветуваше изградба на старски дом во Новаци, отворање на народна кујна, како и отворање на туристичко биро. Но сите овие ветувања нема ништо. Се што ветија не исполнија. Тоа е основна карактеристика на ВМРО-ДПМНЕ. Тие се грижат само за своите лични и бизнис интереси, а не за жителите на општината Новаци. Буџетот на општината Новаци изнесува некаде околу 3 милиони евра, што е сосема доволно за решавање на сите локални проблеми со кои што се соочуваат околу 3000 граѓани на општината. Меѓутоа, наместо за изградба на капитални објекти кои што би го подобриле квалитетот на животот на сите, градоначалникот од ВМРО-ДПМНЕ е заинтересиран исклучиво за сомнителни тендери.